Православните верници утре го слават празникот Богојавление Водици, кој се празнува уште од вториот век. Поврзан е со крштевањето на Исус Христос во водите на реката Јордан од страна на Свети Јован, кој оттогаш се нарекува Крстител. Празникот се нарекува уште и Водици поради големиот водосвет што го извршува црквата на овој ден. Традиционално во реките се положуваат крстови, а оној што ќе го фати Светиот крст се верува дека ќе го следи благослов и среќа во текот на целата година. Фаќањето на крстот значи соединување на човекот со Христа, а се верува дека со спуштањето на крстот водите се осветуваат и стануваат лековити. Како и во минатите години, најмасовно се очекува да биде во Скопје и во Охрид. Во Скопје се пријавени над 100 граѓани за учество на манифестацијата Водици 2017, а речиси исто толку и во Охрид. Во Битола и околината свети крстови ќе бидат положени во базените на сите цркви и храмови. Голем број на верници веќе се пријавиле, но се очекува бројката да се зголеми со оглед на тоа што во храмот Свети Димитри, каде ќе се одржи и централната манифестација за осветување на водите, а во служба на митрополитот Преспанско-Пелагониски господин Петар, сите заинтересирани можат да дојдат во потрага на Светиот крст без претходно да се пријават.